Добро вечер. Добро дојдовте во петата емисија од 12-та сезона на Миленко Недоковски шоу, единствениот слободен медиумски простор во Македонија, независен од било која политичка опција, лева, десна, средна. Сега средната е највака модерна. Независна од странски амбасади и амбасадори, од тајкуни, единствениот слободен простор кој остана со овие минути секој петок. Вечерва големо задоволство ми е да ви представам дека гостинка ке е таа што постојано ја барате од мене и ја очекувате, а тоа е мојата колешка Мирка Велиновска. Мирка, добро вечер. Добро вечер. Ние со колешката Мирка сме обележени овдека, сметајки дека сме во поробена држава, поробен народ, кој е бележен, нешто слично како што биле бележени евреите за време на нацистичка Германија. Па со тоа и ќе почнам. Мирка, како се чувствуваш вака бележена, вака... Добро, ние решивме сами да си врземе знак со кој беа обележувани евреите како, така да речеме, како народ за одстрел. За истребување. За истребување. Ништо поинаку не е и денеска, освен што е опаковката, нели, демократска, напредна, западна, не знам каква, се работи за чист облик на фашизам, за земја која е окупирана од американско-европски, така да го речам, комплот фашистички или неофашистички, а имаме и квислинска влада. Како и? Како што, па видете, секој окупатор, за да го завладее теренот, мора да има своји домашни контрактори. Значи, луѓе без идентитет, без интегритет, од човечен и од народен. Стандардна да. Формула, стандардна процедура. Само Виши, е друго времето. Вишиева, Франција, све е Квислинг. Тоа, као што беше Квислинска цела Европа да. Во предвечерието на Втора светска војна, така и сега. Ништо не е сменето. И решено е кои народи треба да бидат истребени. Да. Македонскиот више е еклатантен пример, дури значи, за евреите не им се оспоруваше име, идентитет, напротив, како таков еден субјект, требаше да биде истребен. А македонскиот од почеток е непризнат од истиот тој западен свет, непризнат народ, игнориран, негиран, и тоа со таа разлика што не сакат они да трошат или да се ги валкаат рацете, да не пикнат во концлогор, ја претворија Македонија во концлогор, а бараат самите да се истребиме, да се обезличиме, односно да се уништиме. Да се самоубиеме. Да. Според тоа, ова е символ на таква една операција. Секој македонец, значи, етнички или, еве, да речеме, јазично определен, традиционално идентитетски определен македонец, треба сам да си врзе вакво. За да се разликува од ГМО народот, генетски инженерски произведен во лабораториите на новите Менгелеа, кој не знае што значи македонски јазик, па се тргува со него, кој го обезличуваат значењето на символите, односно на зборовите како символи, па не знаат дека го зборуваат македонскиот јазик, не знаат зборовите што значат, што ги употребуваат во секојдневната комуникација. Значи, ние ова треба да направиме квалитетна разлика меѓу нас, меѓу народ, нас македонци и оние кои тоа веќе не се.
Значи, со трансгендер операции. Ова е многу значен символ и треба да им значи нешто на политичките партии во Македонија, бидејќи тие уште глумат дека живееме во демократски свет, во кој се знае дека гласачите се всушност суверените, владетелите, собствениците на државата. Кога суверените во одреден, еве, во Македонија, во мнозинство се македонци, а сте ги избришале од вашите политички програми, платформи за настап, вие всушност кажувате дека не ги сметате за гласачко тело. Ако не ги сметате, имате не ги сметате два... и за собственици, за суверени за суверени. Но имате два начини како да се однесувате. Или како СДСМ, односно СДС или не знам што е таа, тоа више не е партија, сум рекла повеќе пати, тоа е диагноза, болеста во Македонија. Ако не, ако сте СДСМ, тогаш вие ќе си увезете народ што ви одговара. Операцијата на населување на мигранти или префрлање на албанци, летечки гласачи од целиот регион овдека, или фингирате избори, а всушност кутиите ви ги напунили со директива, ги подпишал, да речеме, окупаторот, вие го имате тој модел. Тој не смета на македонци. Значи, тој субјект политички не се обраќа на македонци. Како Трифун Костовски, што бараше, што не му одговара Скопјани, Скопјани да се заменат со Виенчани. Со Виенчани, да. Така е. Значи, кога имате таков субјект, си имате најасно вие... Чиста ситуација. Многу е чиста. Не те сака тебе, ќе се земе друг. Не, он не ја признава Македонија, не го признава македонскиот јазик. Не збориме признава за Црпко. За структурата околу Црпко. Тие се, модерно кажано, или аналогија ќе направам, тие не се веќе луѓе, тие се трансгендер политичари. На нив не им треба класична или старомодна заедница, колективитет, која се заснова на заеднички јазик, традиција, историја, култура, семејство, фолклор, да. Све. Јазик, значи ништо такво не им треба. На нив им треба аморфна маса, пластелин, нов, да речеме, хуманоиден вид, значи безарбет, на робови. Буквално луѓе без самосвест, без идентитет. Амеби. Нови идентитети создаваат. Нели, до сега стигнавме, еве, беа 32, сега се 58. Значи, човек дрво, што знам, човек камен, човек ѓубре, глиста, не знам. Си прават социолошки, психолошки, генетски инженеринг на нови видови, нови подвидови, пошто овие деме, традиционалните се демоде. Овој овде нашиот, како го крстиме? Муртински. Не знам, што знам, ја него го сметам за пантличара, да речеме. Се, а некој таму си има... Човек пантличара. Па да, учипен у црева, шо викам, у човечка канализациона мрежа, и живее од измет. Супер. Нема што тука. Нема идентитет, нема само спознаја за себе дека е дел од македонска заедница. Така. Си живее како роб. Е, сега класификацијата внутра е во рамките, значи, она што мене ме запрепастува, македонскиот народ во тешки окупационни услови во кои западна, каде што веќе држава Македонија не постои, институциите се услужен центар на амбасадата лидери, локале, не? Имаш служители таму поставени по партиски заслуги,
по послушност, не знам кои им се критериумите. И имаш уште една политичка групација која е во опозиција, која ја сакаме ние, кој сакаме, ја нема да употребувам политички коректен говор и да глуматарам. Нито ја. Фактички ја предадоа на тацна. Државата... На првава опција. На, ова не е опција. Опција може да биде... На патличарската опција, у таа смисла. То, да, тоа то се, како да ти кажам... Ја предадува државата на кого? На вирусот. Кој го убива организмот. Доброволно. На болест. Ја предадува без трошка, како да речам, отпор. Ама тоа се нашите две политички опции. Ова патличарска. Вака, не се тоа опции, пак ќе повторам. Добро. Тоа се представници на политичка класа. Добро, тоа се нашите две политички класи. Политичка класа, курсисти, на кои ми е испран мозокот. Во Кумровец. Во некој Кумровец. Во Кумровец, Брисел, Вашингтон, дома. Не, значи, буквално луѓе кои изгубиле компас. Тие не се народни представници. Ни едните, ни другите? Никој. Ни се да се, ама не ВМРО ДПМН? Ние верувавме во последните 10 години дека ВМРО ДПМН има повеќе не памет, него повеќе искреност кон македонскиот народ, видовме дека нема. Односно, раководството на таа партија имаше шанса, ја тоа еднаш го кажав, на почетокот на кризата, со тие бомбите на Заев, и кажав, Груевски како лидер, во кој народот имаше најголема доверба, гледајќи ги неговите постапки, неговите дела, неговите политички одлуки, веруваше во него, наеднаш, мислам, имаше шанса да биде, како го вика тоа спартанциве, или на штитот, или со штит. Или ќе победи, да, или ќе умреш на штитот, односно како водач на овој народ. Он избра на штит, уште полошо, на штитот, ама полужив, односно физички жив. Со тактиката што ја избра да се спротистави на окупацијата за која беше предупредуван дека ќе му се деси, он како постапи? Не излезе да го измотивира народот да тргне со него и да направи таков жесток отпор да на било каков Бејли или Бриселски или Могерини тим ќе му биде тешко да се носи и да предизвика, да речеме, граѓанска војна или да направи, да и објави војна на Македонија. Дали преку албанци, дали преку овие соросоиди, све едно, ќе беше многу тешко да се оправда пред светот. Поготово што сите се фалеа дека го пацифизирале Балканот. А македонскиот народ никаков повод на сите провокации што ги праќаа за меѓуетнички судар, за внатренационален, внатрепартиски судар, ниедна не успеа. Вие треба со нешто да се оправдате. Значи, мора да извадите некаква епрувета да мафтате, нели? За да дигнете авиони на тој или на не знам што. Кај нас ништо од тоа не се деси. И сега, како да ви кажам, остана она што е болеста на западниот свет. И во европските држави, и во Америка, која беше креатор на вакви политики. И јас најде и неа истото што и секоја жртва. Значи, естаблишментите, традиционалните естаблишменти, поделени у партии леви и десни, изгубија секаков кредибилитет пред народот, пред реалниот господар на сите држави, на секоја држава. Никој не им верува.
Јас и ти ова го разговаравме 2009 година, која рековме. Пред 8 години. Толку има да се менува светот да нема да го препознаат. Овие елити ќе пропаднат, бидејќи не научија ни една лекција, се одвоја. Политичката партија мора да има гласачко тело на кое се обраќа. Затоа се определени, нели, од античко време до сега, леви, десни, не знам што, имаат гласачко тело кое им е стандардно. Левицата се обраќала, да речеме, на работништвото. Ова, десницата се обраќала на капиталот, на трговските, на средна класа. Левицата, бидејќи работништвото работело во разни индустрии или делови од стопанството. И така се поделиле, да речеме, оние што работеле во железарска индустрија биле со десница. Овие што работеле во памучна индустрија, текстил, биле со левица. Зависи во која земја. Овде кака и нас, од моментот кога монструми како Тони Блер и Бил Клинтон решија да ги нивелираат тие разлики и да направат чекор понатаму, измислија среден пат. Трета опција, ни риба, ни девојка. Во тој момент, овие од лево, од социјалдемократи до социјалисти, почнаа нагло да се приближуваат кон центар. Кон капиталот. Стана до таму, до тој абсурд дојдовме, да стана поддржувачи на крупниот капитал на овие, како да ги речам, трансконтинентални компании, конгломерати. А десницата? И го прогласија тоа либерален, демократски, не знам каков, капитализам. Абсурд. А десницата тргна кон, од конзервативна, тргна да се трансформира во народна, па сега гледаш, идат кон граѓански. Тоа и кај нас исто. Кај нас смешната страна на сето ова е дека е 20 ова години пробање да се ресетира времето, ама назад. Како ќе прави, да речеме, ВМРО, ДПМН, па со таков слоган излагуваат нова ера. Нова ера со стари решенија кои веќе се издзипани, издрндани и непродуктивни. Новата ера на Тони Блер, да кажеме, и на Бил Клинтон, тоа е ако броиме назад, пораз, па еве, ама тоа ако броиме на Фукујама, да, поразот, на, ако броиме назад, тоа е пред 20 и нешто години. Да, 25 години. Они прогласува крај на историјата и ова денеска што го прават како лудило во Америка и во Европа, нели, рефлексиите, па и во Македонија со овие шарениве, тоа е уствари одјек на почетната идеја. Меѓутоа, таа нова ера од пред 25 или 30 години е веќе стара ера, во основа. Стара е. Не, сега ги бере плодовите. Таа само сега кулминира. Вистинската нова ера на политичката карта на Европа, вистинската нова ера, донесува враќање на националните и националистичките партии. Така. Вистинската на голема сцена. Ера, да го земеме како одбранбен имунолошки систем, природен, на еден организам кој е нападнат со нездрави, со болни вируси, опасни вируси, почнува само одбраната да се буди. Се раѓаат антителата внатре. Тоа што ги викаат сега националисти и екстремни, не. Тоа е будењето на одбрана, на самоодбрана на организмот кој е нападнат до смрт. Јер ти пази, имаш сега ситуација каде што јас ке го земам, например, настапот на лидерот на ВМРО-ДПМН, Никола Груевски, во Виница. На сега, за локални избори. Значи, после ке зборуваме за локални. Не, ама за значи, настапот за човекот вика, Македонија јас најде помрачување. Ја употребува таа реченица. За да излеземе сега, значи, од помрачувањето, народот треба, демек, нив да ги гласа. Да глас. Добро. Прво, секој
човек кој знае што значи јазик и употреба на зборовите, треба да знае дека помрачување не е политичка операција. Помрачување е природна појава. Астрономска. Астрономска. За да излезеш од помрачување не треба ништо да направиш. Да чекаш. Ке си стаиш на очари и ке си гледаш кога ќе излезе сонцето. Но да го употребиш помрачувањето како политичка операција, не ти помагаат на очарите, за да не ослепиш. Ти треба акција. Ти треба да го тргнеш. Ама не можеш сам, ти треба народ, односно гласачко тело. За да го активираш гласачкото тело во таква операција, ти треба порака политичка. Јасна, да знаеш што ти мислиш. Која е неговата порака? Нова ера. Нова ера не може да почне ако нема Христос. Ако нема дата, нулта точка, сега Христос, символично ви го кажувам, од кога ќе почне да се смета времето за нова ера. Пред и после Христа, да. Така? Стара и нова ера. Која е твојата порака за нова ера? Кој дата? Колку места ќе отвориш работни со странски инвестиции? Колку градинки ќе отвориш? Колку школи ќе молерисаш? Не е тоа нова ера. Нова ера да кажеш како ќе се сопре или како ќе се излечи она што е веќе направено као штета на македонскиот национален организам. Тоа нова ера ќе закажеш генералка. Тоа е нова ера. Генералка и ќе објасниш, пошто куќето се чисти темелно, ќе објасниш кои ти се приоритетите. Јас мислам, Мирка, дека кога тој спомена Никола Груевски нова ера, он мислеше нов изглед на неговата партија и воопшто на државата овде. А тоа е козметичка операција. Па не знам, политичка, козметичко-политичка, дека неговата партија од десница ќе оди кон центар и од и дека ќе од национална и народна ќе стане граѓанска. Тоа го мислеш. Добро, ќе оди назад. Тоа е враќање пред 25-30 години. Значи, тоа а новата ера во Европа е сосема спротивно од неговата нова ера. Добро, и говорот на Трамп никој не го слушаше. Па јас 10 пати го цитирав. Не може, не е измислен начин на организација колективна на човечките заедници поинаков од ова. Племе, државна заедница, не знам, колективитети се знаат, човечкиот род, како и мравки, и пчели, и лавови, и ова имаат предодредености. Дали ќе го речеме дизајнерот, дали Бог, дали универзум, владеат закономерности, имаат карактеристики тие заедници. Човекот не е само индивидуа, тоа е и збир од индивидуи кои се организира во колективитет. Нападнати беа и се уште се старите, новите ги рековме, тие се модернистите кои бараат нов облик на организирање на колективитетот човечки. Го разбива стариот идентитет, стариот, мисли дека со генетски инженеринг може да произведе, да речеме, држава на педери, што знам ја, на луѓе кои до ручек се осеќаат жени на пладне, ни жена, ни муж, па после навечер мажи, значи со летечки, монтажни идентитети, денеска се замишлям дрво, утре сум, не знам, таму камен, планина, гледаш ти, веќе и се озаконува тоа. На децата им се забранува да користат полови машки, женски како израз. Мајка, татко како поим. Поим, значи како символ. Него морало да бидат родители. Значи се бришат, се брише темелно, се брише. Добро, тоа ли е новата ера? Тоа ли е новата ера? А еве, ако судам ја по говорот на Груевски во Виница,
2-3 пати ја употреби Македонија како веројатно ориентација, како географски поим. Македонци ни еднаш не спомна. Народ зборуваше за народ и пријатели. Драги пријатели, драги... значи говор кој е буквално измиен од било каква суштина која ги измачува македонците како гласачи или како мнозинство во Република Македонија, како суверени. Јас не можам да разберам да идеш, да прогласиш локални избори за референдум. Референдум е сериозна работа, деме како одговор на политиките на овие квислинзи и да кажуваш ти дека да употребуваш поим нашата влада. Значи ја легитимира криминалната влада. Не, со самото учество на избори што ги организира амбасадор, он веќе дава легитимитет на нелегитимност. Па да. Он даде, уште со пржино. Он ја предаде својата функција. Нели се повлече од влада, стана трговачки патник. После тоа подпишуваше, све им попушташе, мисле, и кажуваше дека знае шо прави. Нас ни кажуваше као народ. И сега, народот да го прозиваш дека ова е референдум и од тебе народе зависи дали ќе дое новата ера или не, а да не му кажеш утре, доколку ми дадете доверба, утре ги поништувам сите платформи, договори направени на штета на македонскиот народ. Тоа не го кажу. После овие избори ќе закажам избори за уставотворно собрание. Тоа да им каже. Јер не може без генералка. Секоја домакинка, секој нормален Добро, човек. Ама што значи тоа, бидеќи тоа не го кажува? Што значи? Па значи дека се пимпламе ние. Он ништо нема да смени. Не, он дали... само ке, ако победи, ќе го продужи ова што ќе рече, еве, подпишаме договорот. Што да правам? Па како што Немоќенство. Направи предходно. Он не очисти. Не очисти она што беше последица и као ѓубре го носиме, го влечкаме и ја тонеме државата од рамковен договор. Од временат, од ова, како се вика, територијалната погодба. Тоа све си ескалира, си се надокрадува, ние ништо не очистивме. Усред куќата Македонија, ѓубре на сите страни, смрди, реа има. Се труеме од тоа. Ништо не направи и едниот естаблишмент и другиот. Јас нема да кажам дека се исти СДСМ и ВМРО. Не се исти, тоа е точно. Мислам, едно е да критикуваш она што не чини, а друго е да критизираш. ВМРО ДПМН со ова раководство конкретно направи огромен исчекор во модернизацијата на Македонија, во решавање на практични проблеми, некаде со половичен успех, некаде со голем успех, но направи нешто што неколку одлични потези имаше, каде ја спречија распродажбата на македонската земја. Значи, у лед ги фаќа тие кризни точки за кои историјата ќе даде големи, високи позитивни оценки. Значи, како ќе проаѓа време, ќе ги гледаме тие. Тие реформски зафати што ги направи, даночната реформа. Значи, многу работи направи добри. Но во политичката игра одигра катастрофално лошо. Ја затоа ги викам курсисти. На нив не им испрани ми е мозокот, индоктринирани се и не гледаат. Не ја гледаат реалната слика. И сега не ја гледаат, не ги гледаат шансите што им се укажуваат. Други народи, дали со нивните, ете така да речеме, поинтелигентни интелектуални елити или ова, имаат капацитет да ги видат, да ги намирисаат новите трендови. Нашиве се, као да се осудија, а е со тоа и нас не осудуваат,
да трчаме секогаш по последниот порачката на последниот вагон. И секогаш отпосле реагираме. Тоа кажува дека ние не сме способени да го применуваме собственото знаење, не и веруваме на својата интуиција, логика, него сакаме некој од надвор да ни потврди дека нешто сме во право или да ни каже каде да идеме. Не си веруваме, тоа значи дека немаме се уште доволно само доверба. Ја она што го гледам, за овие локални избори, ако не го направат во овие 15 дена, не знам како ќе биде. Е ова, македонскиот народ, суверенот на Македонија, се најде сега во една ситуација измеѓу избор змија и магаре. Како треба да испадне мудар за да одигра нешто без политички водство? Значи, ако затоа пишував, ама не знам дали ми е јасно на луѓето. Ако ги имаш една ситуација, еве сите ќе ги отвориме. Бидејќи се работи за држава која е окупирана, разнебитена, а македонскиот народ е прогласен за, како да речам, стока за клање, која ќе се замени со нови говеда, свежи, кои ќе ги водат да гласаат за грст треба, значи тие се мигрантите што ги подготвуваат, не само кај нас, гледате во Америка, жестока борба е што повеќе илегалци да има за да им даеш статус било каков да гласат, да фалсификуваат избори. И стои и кај нас. Пошто ција го работи ова сценарио секаде, и стои и овде. И они види, или ке бойкотираат. Они мислиш на народ? Македонците. Еве, 70% нека се. Ако ги земам, добро. И турци, и поише може да бидат. Или, значи, 100% од тоа население жигосано ќе бойкотира и ќе го остави, ќе ги остави празни гласачките места. Ама тоа, значи, ако учествува, тоа е пораз и за ВМРО и за сите. И ќе го пушти Бејли, пошто немаме нели цензус за излезност, не знам колку е, 5% ли, ќе ги пушти да ги пуни видливо, зашто отсутство на цел еден народ на изборни места, многу лесно камери покажуваат, дронови покажуваат дека си фалсификувал. Те фаќаат со смкнати гати. Или тоа ќе го напреш. Или ќе излезеш 100%. Значи, колку си до еден, сакат, болен, ваков, таков, сите на изборни места, редици да се снимаат, да се гледа, тогаш било кој фалсификатор не може да се спреми за операција, сите тие гласови да ги фалсификува и да напуни, да донесе, да речеме, пунети кутии. И тогаш ќе го фатат. Ние такви опции само народ има, меѓутоа не знаеш како ќе, пошто никој не го организира. Не знаеш што ќе прави. Добро, сведоци сме, Мирка, дека еве на овие сега собирање што ги има, дека има многу малку народ таму каде што организира СДСМ, а и таму каде што организира ВМРО, да помене, каде што може да се очекуваат, ја може да организираат многу, и таму нема народ, и таму е празно, и у Охрид на почетокот беше празно. Добро, не мора да значи. Ако не се појават на митинзи, пошто народот 25-6 години се изнагледа митинзи со дзензање, музички нумери и такви тупаниците и бусање граде, ништо не значи тоа. Кога имаш ситуација на ова што сега модерно амерички deplorable вика, отпишан народ, тој или ке му прекурчи, нека ми простат на изразот, и ке излези и ке разбуца секој естаблишмент и ке постои правилна игра, или ке, само ако му е докурчено, влага у апатија и се повлекува. Значи, инхибицијата уште трае.
гнеташ и ослободуваш простор за уште повеќе гнев у тебе пред експлозија. Стварта е дека политичариве кои бараа предвремени избори и локални и не се уопште свесни кон што води ваквата политика и не се како да живеат во некој меури на самодоволство, они не го познаваат функционирање или како функционира човечки мозок во колективитет во опасни услови. Една искра треба. Еден човек треба. Као да речеме во Филипини. Цела раздрндана нација, инфицирана нација, да стане на нозе и да застане зад него. Значи, човекот, не знам, направи нова игра на Пацификот со една нација која не знаеше ни дали постои, ни која е, ни што е. Меѓутоа, да се вратиме ние овде дома, кај нас, Мирка. Факт е дека од политичките пораки, дека и СДСМ клони кон центарот, и ВМРО да помене клони кон центарот, што значи дека нема може шампанско да отвори Васил Топорковски. Како естаблишмент, тоа се веќе отуѓени представници на политичка класа. Значи политичка класа како замена за средна класа. Пази, класите не ги прави естаблишмент. Класите се населението со своите интереси, реалниот човек. Меѓутоа, населението... Они си живеат у свој свет. Сега, модерно е да речеме да неаме фаца у Европа, нели? Брисел е бирократска збирштина на неизбрани, неизбирани функционери. Политика продаваат. Ама ти можеш ли да запамтиш една фаца од тие? Немаат идентитет. Добро, ама што станува тогаш? Нашите се такви. Добро, меѓутоа, народот има... Дел од народот сака центар, нема тука дискусија, тоа е нивно право. Меѓутоа имаш центар, ти објасни ми. Добро, не знам што е, од тие што го сака центар, тие нека објаснат. Но имаш народ кој си ја сака левицата и крајната левица, значи тоа се оние луѓе со идентитет. Со идентитет, со идеологија комунистичка. Тоа е идентитет. Да. Значи тоа е една идеологија која ваква таква е една има политичка порака за спротивно сакаат и десница, значи едно строго, национално, националистичко, патриотско движење. Сега одеднаш ние сето тоа го снемуваме. Нема ни лева, ни десна опција. Тоа е намерата, но нема да се оствари. Ке ти го дам примерот на Грција. Имаше класична, значи, еве, по западна кројка, класична левица, ПАСОК и класична десница. Имаше на маргините на левицата комунистичка партија, на маргините на десницата немаше фашистичка, подосно се појави Златна Зора. Наеднаш сите во Европска Унија се сплотија. И левицата и десницата станаа средна партија, односно центар. Центар не може да игра. Центар нема идеологија, има интерес. ПАСОК, исто како и неа демократија, ги подржува мултикомпаниите, крупниот капитал. Левицата, работништвото го отпиша. Десницата кокетираше и со работништво, и со интелектуала. Но тоа исто не ли е кај нас? Па, кај се денеска ПАСОК и неа демократија? Постојат ли? Тоа мислиш дека ќе ги задеси СДСМ и ВМРО да помане? Сега, еве ти ги сега, републиканската и демократската партија во Америка, кај се? Берни Сандерс, веќе левицата почнува кон него да се приклонува. Десницата го има Трамп додека не го потроши. Ако стане и он дел од естаблишментот, ќе му ја водат, еве, десницата ќе му ја води Стив Бенон, со движење народно. И тие ќе изумрат.
не може без политичка порака, а политичка јасна порака се праќа на твое гласачко тело. Ти имаш ли или немаш? Ако се откажеш од македонскиот народ, кое му е гласачкото тело на средната партија граѓанска на Груевски? Која му е? Кој се препознава у неговото? Тоа комунално движење ли е? Шо е? Има ли он политички пораки за куќата Македонија? Не можеш да имаш кај албанците порака, не пипај ки го нивниот идентитет и нивните интереси, а да го изнегираш твоето гласачко тело. И при тоа да му кажеш дека е референдум од кој зависи судбината на неговата куќа. А ти за што си? Зошто ке трчаш? Ако не сакаш да го спомнеш тоа, сите сме знаеле што се ти. Еве не знаеме, сакаме да ни се каже. Кој ја нападна Македонија? Зошто беше принуден? Кој го направи помрачувањето? Па не може ти да речеш помрачување, значи сакаш да заработиш со тоа што ке шиткаш на очари за да не ослепа. На природна појава. Ова не е природна појава. Окупација на држава не е природна појава. Ама ние странска сила дошла со помош на домашни предавници, ја окупирала земјата, го исфрлила суверенот, му ги одзела сите права, у цензура живееме ли ние? Живееме, дебело. Постојат ли медиуми денеска у Македонија? Нема медиуми. Го гледаш ли Сител? Дури иде и тоа, како се вика, благодарение на, знаеш, она вицот, да. Благодарение на дружбата со братската дружба со Советскиот сојуз, сега е 3.5. Тоа ли е? Во судовите АПЛА се гледа политички притисок, ти се расшетуваат разни службеници, агентури, судски ходници, ги судат македонците што си ја бранеа државата влегувајќи у парламент, адвокат не му најдоа на оној... Јаден старец. Не е јаден. Добри шамари и подели на гускана, шекеринска. Така треба. Меѓутоа, да го оставиш без одбрана, ти гледаш како настапува еден националист од ковод, да речеме амерички. За 7 американци во АПС, американци кои веројатно шпиони биле. Во Иран, он ти вика, ја има... Војна да ви војна. Ти знае ли некој од овие што вика дека од политичката класа, дека секој граѓанин на Македонија е драгоценост, а поготово нивните сонародници? Не може Едмон Темелко да се најде у притвор и никој да не писне, ја не знам, писна ли некој? Не. А овој, како се вика, лепиот дечко од Кондово, го пушташ од зад, од Гајлене. Силата на Црпко Заев извира од Бејли. Која ќе го нема Бејли, или која ќе почне сега да се менја, доминова да се руши, ќе ги видиш истите ти, ама за глиста карактер ништо не значи. Ки иде, ке лази, јавно ќе се посипува со пепел, сгрешив, не мислев така, ќе те лаже. Но човек со достоинство вака не може да игра. Мирка, на овие избори ВМРО излага, ВМРО ДПМН излага, искрено да кажам, за мене за препастувачки неподготвено. И јас сега почнувам да се прашувам. Дали е тоа нарочно така? Дали тактиката, или не знам што е веќе тоа, стратегијата на ова раководство беше како стратегијата на Бранко 98 година, која, еве, ние не ја разбиравме, да ја препушти победата на ВМРО ДПМН, тогаш на Љупчо, сега на, значи, на Заев, Груја на Заев, за они да ја извршат валканата работа, овие да дојат на чисто. Да ја уништат Македонија, за овие да речат, ние ништо не направивме, жими мајка, ние бевме со народ. Ама знаеш, нели секоја реприза е као фарса? Не можеш ти
просто е неверојатно да лебди во воздуха, да не почувствува, да не чувствува дека се бара одговор. Зошто бе пријател седна на столче преговарачко во Пржино? И целите преговори ги криеше од народот. Не само ние да си, да, ние да си правиме бајрам сумот, па дали краделе, па ги фатиле у кражба, па дали не знам што биле, што правеле. Ниеден таков зафат не оправдува вакво дејство. Дури да си првокласен крадец, ако имаш политички, еве, политичка агенда и чест и интегритет, ќе речеш крадев, затоа ќе ме судите, ама држава не ја да. Што? Епа, вака ние, знаеш што? Вака не осудија на тивко умирање на рати во име на демократијата, на меката диктатура, на глобалната мафија и фашисти. Не е во мода веќе. Не може. Еве, гледаш, толку е, така да речам, дегенерисан политичкиот систем стар на Западов, да у самата Америка веќе сите ја викаат банана република. Сега апла им е јасно дека кој бил на власт и кој е на власт и кој управува. Политички естаблишмент од две отуѓени елити, партиски, кои си нашле интерес и систем на лоби. Те кеширам, ти управляш со државата и ти го носиш профитот. Све, целото гласачко тело испадна дека е отпишано, деплорабел. Си го заборал, не ти ни интересира неговата судбина. Ќе си го замениме со нов, веќе најдеме мигранти од Мексико, па кафеави, нели како ги викат, кафеави и црни човечиња, ќе зборат за бел расизам, а они увезуваат робови, ќе ги употребат после, не знам, ќе си заменат со некои нови. Но тоа не може да биде излез или решение за Европа, каде што имаш темелни корени, длабоко ископани... Формирани нација, да. И порано вика. Да сонуваш да ја претвориш Европа преку Европска Унија во Америка, мора да си лут. Прво, во Европа имаш две искуства, односно три. Имаш кралства и кнежества, и имаш републики. И во средина имаш неутрални оази, неколку. Сите искуства се пројдени. Со огромни граѓански војни, со цели периоди кај што војувале држава со држава, имаш обид да го инфилтрираш фашизмот како еден поредок за сите. Значи, Хитлер е еден вид животинска фарма се вежбала. Имаш обид да направиш нови видови човечки, зашто бил платен генијалниот Алвуд Менгеле. Значи, све е тоа видено. Америка си го превзема како своје, како да го разработи преку овие служби, како што е ЦИА, монстр служби. Работејки со маса народ, со експерименти, со дроги, со перење мозок, со психолошки удари, со приказни холивудски, со она реалити шоуа. Тоа сум го пишувала, се сеќавам, у Пулс, со Джери Спрингер, моментот кога неговото шоу го превзема македонската телевизија национална. Ја им реков, тоа е отварање на врати за тие експерименти. Човечкото ѓубре да парадира во сеирџиска емисија, да го направиш народот екзибиционисти, да гледаат, или парџи ние што ги викавме у парк, да гледаат туѓи несреќи, блювотини, значи дното на човечкиот карактер,
и да го вежбаш на тоа, да го издигнеш на ниво на вредност, до каде дојдовме сега, сите телевизии во прайм тајм, значи мејнстрим медиуми, продаваат ете такви животински фарми, не знам како се вика тие реалити шоу. Најразлично, да. Катастрофа ја разбија психата на човекот. Тоа е влијањето. Така се работи. Кога сакаш да растуриш... Меѓутоа, што да правиме, Мирка? Значи, ние имаме политичка ситуација у Македонија следна. Значи, јас... Како не? Јас верувам и многу, многу мина, како јас. Барем толку многу луѓе ме среќаваат или ме контактираат. Јас не очекувам ништо од СДСМ и од Зоран Заев. Ја си знаеме со кого имаме работа. Види, ние излагаме... Јас тоа се Алјазана, Апашишта, значи... продадени души. И тука немам очекувања со тие. Мислам, нема што да очекувам, значи, нити да се променат, ниту нешто да... Јас, као граѓанин, мене ако ме прашаш, јас ке излезам на избори. Јас ти ги кажав опциите. Не, сакам да ти кажам. Значи, излезам имам... за да кажам, значи, дали ке шкртнам, дали ке гласам за СДСМ, не ми паѓа, за болест не гласам. Не, ама сакам да кажам, значи, таму, ете, за таа болест... Ке гласам за помалото зло, но од сега кажувам дека се лажат ако мислат дека не превеслале и дека одиме во нова ера со вакви пораки. Тој што мисли тоа, ние фактички, ако излагаме на избори сега, ја излагам за да покажам дека јас сум господар на реалниот терен. Сакам да кажам, Мирка. Бидејќи значи, имаме ни улици по кои да одиме. Значи, имаш една болест која нарекуваш ти, што и е. Имаш пантличара. И таму е јасно дека таму јас не можам да се фатам за тој столб, за тој анкер, за таа идеја. Нема таму столб. Нема ништо. Боре, и јас. И имаш другата страна, која реално 7 години беше 8, беше цврста, јака, доследна, со одлични идеи и со таа тужба за Грција, и со 300 други чуда и така натаму, за која македонецот се фати. Се фати, ама очекуваше дека раководството ќе отиде чекор понатаму, па ќе излезе од тие класични банални шеми од предходното време, дека партизација е глупа работа, ќе инвестираше во патриотизмот. Меѓуто... Не може ти, пази, меѓуто, она здрава што... опција да гледа како крај очи гради физкултурни сали за духот да го дигне на луѓето. Требаше реформи сериозни во образование, добро, но... се откажа, а казина на секој метар квадратен има. После тие 7-8 години, да се доведеме у ситуација да еден недоветен човек кој вели дека е црпнат од нива, да влезе во влада, да го оценува премиерот и да не биде уапсен. Не, црпнат од нива, сака да каже, јас сум Божја промисла. Божја рука, Божја рака. Добро. Тоа е, за него американецот Бейли е... Бог. Да не биде уапсен и да се доведеме у ситуација легално, легитимно, од мене гласен, избран премиер да се повлече, без да ме праша мене, кој сум го изгласал, мене како народ. Види, нас... Да се повлече од се и се што, да влезе во незаконско, неуставно, противзаконско, противуставно одложување на изборите од април, значи со комплетно рушење, тоа беше целиот парламент беше во оставка, беа закашани избори. Чекај да се разбереме. Исто така незаконски, неуставен. Пржински 1, Пржински 2, во владата, специјално јавно обвинителство. Он седна да преговара без барање, без мандат на македонскиот народ. Седна да преговара за излегување на Македонија од уставот. Направија ли влада, ја не знам, со кој мандат, со кој ум, во кој имаше алтернативни министри. Па ете и за тоа зборувам. Значи, јас... У последните 3 години ние гледаме апсолутно незаконско и неуставно однесување на овиот СДСМ. Тоа е нормално, за овиот ВМРО-ДПМНЕ не ми е нормално. Ама он рече дека ќе му каже на народот што се случува. Нешто не му кажа. Него скроз се повлече и се огради од собствениот народ.
Стана трговачки путник, почна да шета по ова, за да не сметал унутра, да не им правел пречки на овие окупатори. А окупаторот, односно извршителите на окупаторот, многу пред да влезат на власта, изјавија дека ќе јадат живи луѓе, дека ќе менјаат све од портир до министер. Многу сме на чисто што ни кажа. И они, да сама они си ја направи својата програма и ја спроведува. Сега не гледам зашто Сърко, е другата политичка страна зачудена. Зошто се скандализираат? Така е. Мене да ми дојде Еди Рама да ме свика како и да рече ти има ова да го спроведеш или не. И ја да сум опозиција која за себе има народ, не е шала, народ, реален народ. И ја тоа да го одгледам со, не знам, со свиркање и галамење у собрание, тоа е незамисливо. Она што мене ми се објаснува вака од ваму, од таму, е не сакале да спречат кој Сирија ќе сме биле. Ние не сме мали деца. Да ни викаат дека ќе дојде апото. Пакетите. Ние знаеме што значи кога ќе се спротиставиш на голем батков. Комбинација од големи батковци. Пошто тие сите се вазалчи, ја го видеш. Шпанецот не може да ја реши Каталонија, отрча таму у Америка. Војската од Америка што се истовари 2013 у Шпанија за да го спречи тоа. Ние знаеме тоа, но проблемот е што политичарите не знаат да мислат. А да мислат требаше ова. Балканот е ваков, по распадот на Југославија, по интервенцијата на НАТО, као политичка оставина на Бил Клинтон во историјата. Ние ја правевме американската историја. Дека он го пацифизирал, они ги направија војните, ги насъска едни на други, ги наоружа, нели, народите, и после тоа ги седнаа на преговарачка маса. Дейтонски договор да го направат, по америчка замисла. Кумановскиот договор да го направат и рамковниот да го направат. Со три договори, они се фалеа и мафтаа пред светот, еве го смиривме Балканот. Го решивме проблема за секогаш. Америка ни во лудило, баш заради таа владеачка класа, политичка, пошто Клинтоновата фамилија е една од тие монструм, групацији со моќ. Не и паѓа на памет со оружје да го мава Балканот. Тоа значи сама да си ја изеде својата оставина, ништо не си направил. Меѓу другото, само Балканот и е позитива во историјата на војување последниве 70 години. Сите војни ги загуби Америка. Освен Балканот, немаше да ја нападне Македонија и затоа не е тоа изговор, тоа е лага на народот. Ама ако е тоа изговор, да се ќе не направиа Сирија. Па кој, зошто еден политичар или ако сакаш една политичка опција зима право да решава во наше име? Нека го постои тоа прашање пред сите нас. Не може да реши во наше име. Ама тогаш значи да ти признае дека јас сум суверен. Сила е имагинарна ако нема Миленковци, Мирки и ова. И така на, е. Да, ама тоа е опасно за нив. Тогаш ти владееш со нив. Ти им кажуваш дека се они твои зошто слуги твоето мислење, или служители. Зошто е твоето мислење, односно тоа мислење дека ќе станеме Сирија или било што, е исправно. Може да е неисправно. Може моето мислење, еве твоето сега што ама го кажа. Ама ти тогаш не знаеш што значи дека колкава е моќта на манипулирање со стравот човечки. Море, колкава е моќта на егото на поединец. Не, манипулацијата. Нема, прво ти немаш ни еден доказ дека ќе те направат салата, второ не се такви околностите некои сите да си седат да гледаат тебе бомби да ти тресат, трето мораш макар да измислиш причина за војна и повод за војна. Него гледа, не се сеќаваш на Колин Пауел, не беше глуп човек, ама го натера да стои со епрувета од брашно.
Да, и плюс и Македонија... И поводот за војна сега во Ирак, ти си останал без повод као гол окупатор. И за Либија исто беше. И настана што без разлика Либија, Сирија, Ирак, Афганистан, Македонија не е држава што има армија или било какви безбедности сили, не, која на било каква окупација ќе се спротистави. Не можеш да речеш дека е непријател на Западот, бидејќи у шупак на НАТО и на ова сме пикнати заради политичарите. Јас искрено немаш никакви непријателски намери према никого и он, ако те окупира, ако, јас колку пати сум рекла, НАТО треба да признае и да се избламира на јавна сцена, кој знае колку свехи имаат палено, да речеме, русите, тоа да го направат. О, оди из окупираја Македонија, која ќе ти нарипаме, кого си нападнал? Миролюбив народ, нико. Од сите страни си го окружил, нема ракетни дивиди, ама војска на НАТО има. Си признал дека си окупациона сила, бе. Си признал дека рекетираш, дека уценуваш, дека си мафија, гангстер. Тоа ќе, знаеш што значи морално да ја уништиш една организација воена од таков кали. Сигурно молеле да фрлат некоја бомба. Не, апсолутно игрите што ги играат и сега што во кој паѓаат ми кажува дека ние стварно имаме, ќе ми простат на изразот, ама тотално неписмена политичка класа. Од Шикишана, од Кловнови, од Шутови, соштете мозок, не им работи логичкиот апарат, не гледат, значи, пази ти да немаш политички форкаст, како се вика, политичка прогноза, да не гледаш какви ветрови на каде дуваат, што се случува по светот. Да го пратиш Зоран Јолевски кај Хилари Клинтон. Па не, само ексклузивно у Македонија, сите беа на пуканица, затоа се осеќаат сега како морони. Бидејќи и сега мора да му се кланјаат на овој, па овој дзрцките им ги вади, пошто е егоцентрик и суетен. Меѓутоа, гледаш дека, па затоа и пропаѓаат, овие се веќе дегенерисани, испразнети политички субјекти, само на име се политички. Тие немаат суштина. Јас би очекувал од права политичка опција, да кажеме, сгрешиле со праќањето, или изгрешил самиот Зоран Јолевски што отишол. Тој тука ли е? О, не знам се бували е, пара, може си е на Флорида, не знам кај, кај и да е. Меѓутоа очекувам некој да преземе одговорност или некој да биде повикан на одговорност. Погрешно, ние партиски, државно, било како владино. И сеја ми кажуваше дека такво нешто не треба да се очекува. Нели ти го кажав, овој Синов го дава да го ликвидираат и ке го наградам тој што ќе го ликвидира, ако на вистина се докаже дека учествува. Да. Во дистрибуција на дрога, значи за филипинецот изборам ти викаш такво нешто нема кај нас. Па нема, затоа нема. Јас ти кажам кога зборавме да за филипинецот, решителност, кога зборавме за филипинецот и дека вика ја ќе го убијам син ми, односно иде утепајте го. Да. Ќе ве наградам, ќе ве. Ако е со и ќе ги наградам тие војници полицајци што го утепат. Меѓутоа ние пред тој филипинец сме 100 години напред, на пример ќосето си го има утепано братот. И вели и ја, ако грешам, и мене утепете. Значи, ние сме напред, пред времето, значи, као држава, Сталин, као луѓе, као народ. Као фигура кој му изградиле имидж на негативен човек или на отров човек. Прво, архивите се отворени, првата книга е напишана и тоа од британски автор. Автор, специјалист Дел Фьоре, од банкарска фамилија, ето, од тие, од оние Рокфелери и такви, од такви семејства, му ја отвори архивата, напишана е книгата за последниот руски цар, за Сталин. Човекот сам во представување вика, она што ние го знаевме како приказна пропагандна за него, во архивите е сосема друго. И во книгата, ја ја прочитав. Значи, неверојатно е, нели, Сталин му го заробија синот. Да, сакаше Германија да тргува со него. Пошто го убите го. Не може, знаеш, кај нас малку газето да ги заболи или
кол свиски црева се исповрзани тие естаблишментите и СДСМ, и ВМРО, и ДУИ, сите едни на други. Ја тебе, Сердаре, ти мене, ова ке ти завршам работа, па ти мене ке ми завршиш, фактички си гледаат за своите мали интереси, земски интереси. Не гледаат дека од нивните потези државата стана од самоодржлива во неодржлива држава. Значи, за крепостена. Неодржлива значи дека е неспособна да организира. Ама нема држава, Кемирка. Па, значи, еве, нема кажи, граница, нема затвор, нема суд, нема ништо, нема институции, устав нема, нема устав, нема одбрана на ниједно ниво. Джез Бейли е и председател, и премиер, и ова, и шеф на позиција, и шеф на опозиција, ја, све еден човек. Еве, види да ти кажам што се чудам. Да речеме, Ѓорги Иванов го познавам. По долго време сме се дружеле се. Човекот има морал. Значи, без оглед, ти не го познаеш, ја го познам. Има морал. Има чувство македонско. Па не се гледа. Има... Е, нема срце. И мислев, кога веќе немаш срце, барем во одбрана на трошка чест, дека нема да седи во таа резиденцијата председателска, дека ќе си се спушти, бидејќи Джез Бейли е окупаторот и ги превземал сите прерогативи, уставот не важи, по устав он беше врховен командант, можеше да направи нешто, не направи. Странска барем ке си излезам, да, ке си излезам, ке речам, јас не сум веќе председател. Барем да му оставиш нешто еве на твоето семејство како спомен за тебе од која ќе те дека. Така си бил човек, а не фикус. Он си седи, мува не го лази. Уста не отвара, прима некој... Не знам, која се гледа у огледало, шо си вика? Немам срце, немам муда, нешто, не знам што. И кој човек со его ќе си признае тоа? Тоа се малку мина, многу боли. Да се видиш саму суштина. Како си, па да се совладаш, па да се учипиш на свој внатрешни носечки столбови за да останеш човек србет. Јас сум си го прошла тој пат, знам колку боли. Да се видиш себе и да се мразиш себе, кој ќе видиш што све мани имаш. Ако не знаеш како да си го изградиш карактерот од која си се срушил на составни делови, она не... Оди само уби се. Јак си само која ќе сватиш дека човек си и дека може да умреш од моментот која ќе се родиш, било кој ден можеш да умреш. Но сега ќе си го организираш што сакаш, како сакаш тој живот да го поминеш. Мирка, имаме екзактна ситуација после 100 и нешто дена од незаконската и нелегитимна избрана влада, од незаконскиот, нелегитимен, неуставен парламент, односно собрание. Имавме серија настани кои од 27 април наваму се наместија. Значи незаконско избрано парламентарно мнозинство, односно претседател на парламент со група луѓе застанати во еден кјошк каде што дигаат две раце и опозиција која како хорче на Јеховини сведоци скандира ова е пуч, наместо да станат да го испозабрана тоа и да се испотепа. Имаме влегување на мотивиран народ кој 70 и нешто дена излегуваше на улица бранејќи ја државата и парламентот токму од таков незаконски акт, неуставен потек. И влезе народот и беше пуштен низ вода, а најхрабрите репрезенти беа испоуапсени или се сега со кривични пријави им се суди. Настрана, уште сабајлето во 4 саат следниот ден, значи на 28-ми, од нив се огради лидерот на нивната партија, ставајќи ги во категорија на криминалци и насилници. Број 1. Број 2, исто така е изборот на претседател на влада на Република Македонија, незаконски, кој веднаш почна со своите агенди, кои инаку предходно ги вети, а тоа е спроведување на така наречета тиранска платформа и подпишување
на договорот со Бугарија, каде што... Не го заборавај ова што се крчка со Грција. И добро, ова е наназад. И каде што се доведевме на ситуација да два бугарски дебила као Красимир Каракачанов и Божидар Димитров дојдат во сред Скопје и ни се помочаат на сите на глава, сметајќи дека, како и на крајот на Криштата 41-ва, при така нареченото ослободување, која ги пречекал дедо му на Жирновски, дека ете го финалното решение. Сето тоа се случило во серија, Мирка. Па окупатор, ако очекуваш да. Окупатор да те испоштува... Не очекувам окупатор, очекувам опозиционата сила да се спротистави. Таа не се спротистави. Па не сакаше да иде у илегала. Види, членството на ВМРО... Дали е соучесникот е во овој криминал? Значи, нема да зборувам сега за членство. За членството си е... Не, зборам за врвот на партија. Е, па, тој ги даваше командите. Добро. Дали сега седете мирно, дали, не излегувајте, дали е тоа не правите. Соучесништво? Тоа ми е мене прашање. Па е. Како не е? Во Тиранска платформа, во Бугарски договор. Вака, да речеме, јапонскиот цар ги пушти своите генерали да потпишат капитулација од кога им опна две атомски бомби. На бродот тамо, да. И во тој договор, значи капитулација под принуда на уништување, ставено е дека за, во име на тоа да се спречи уништувањето на јапонскиот, биолошкото уништување, значи генералите ги пушта. Има едно пасусче кој кажува која била нуждата. Во македонскиот случај, претење со атомска бомба немаше. Не. Дури и вака раздрнан колективитет, у кој секој секого мрази на политичка основа или на фамилијарна, или не знам, да, било која основа, не постои начин или не постои аргумент кој ќе ми каже дека македонскиот народ има болест генетска за самоуништување. За да го снема и биолошки и било како. И дека во име да остане жив, ќе ја продаде куќата за да стане чергар. Сега ќе станеме ние мигранти. Ако го завладеат локалниот терен, овие квислинзи, ниеден со фашистичкиот окупатор кој ќе им ги напише резултатите и судовите кои се... и судиите клекнали да го аминуваат тоа, македонецот веќе нема што да бара во Македонија, него треба или да се бори со пушка во руки и со сите можни видови на отпор, за да ја тргне окупацијата и да почне да си ја уредува од корен. Или тоа, или не знам. Меѓутоа, Мирка, ја во... Затоа изборите предизборната треба да оваа кампања и овие што се митинзи кои беа за до овој момент не видов ни еден градоначелник од засегната кандидат за градоначелник од засегната општина ниту лидерите на партијата кажеме како генералниот секретар Мицковски или председателот на партијата Груевски не видов било што да кажат како ќе се однесуваат кон мигрантските кампови кои се планираат се прават во нивните општини. Еве како не. На нас ни кажа Груевски, водете сметка, опасно е. Еве, сега ќе ти кажам. Стратегија донела Црпко, стратегија за доселени мигранти и таа стратегија загрижувала. Тоа е најрадикалниот, да, мислам, само е загрижен. Па види, јас сум загрижен са бајле ако не најдам лепу продавница или да кажам. Јас вака ќе ти кажам, во овие 100 дена не знам многу што се дешава освен ова што се отпуштаат масовно или се деградираат луѓето. Тоа ни го вети Црпко и го остварува. Ова што си крадат, тоа им е навика, ништо ново не е. Нели, Бранко уште кажа, нема да дозволиме редистрибуција на капиталот. Си го враќаат, они се научени тоа.
да грабаат и да делат меѓу себе, ништо да не сработат. Да, но, ја задолжија државата за но, пола милиарда. Ни спомна редефинирање на Македонија дека правил Црпко, ама не кажа дека он ние ќе ја вратиме Македонија на асном. Ја редефинира. Од корен, ќе се вратиме на асномските носење на неуставни закони. Абе, устав нема, уставен суд нема, глас не пуштија. Уставот е прекршен. И сега, ова е заканата или политичката порека. Излезете, гласајте за нашите кандидати, пошто утре ова е референдум, за темите кои он не ги споминја, ама сите сме знаеле кој стои за Црпко, немој, после овие, после 15 октомври, не може никој да ни биде крив, ни СДСМ, ни ВМРО. Значи, народот ќе биде крив. Е, па, народот не чини. Јас реков шо е. Народот не чини. Нека и излезе. Јас не можам да го повикувам, затоа што немам таква моќ. Јас ќе излезам. Ќе излезам затоа што не сакам до последниот здив ќе се борам дека овој терен е наш. Реалниот терен, кај што стојат нашите домови, кај што одиме, кај гробови на нашите предци, е наш. Не го препуштам на никој. Нема да седам тој ден дома. Немам свој кандидат. Не ги ни знам, не ги ни гледам. Со овакви слогани, со оваква порака која ми излагат, тие самите, као да викаат, немој да гласате за нас. Шо е тоа нова ера? Не, не. Генералка. Генералка од овие, како се вика, од првата промена на устав до сега, све има да побришам. Ке се вратам низо. Глеш каква борба е сега во Америка за уставот. Полека, не се кад Бранко Црвенковски, кој да го гледам, која сега клечат на химна, не се јавуваат, не дигаат знаме, плюкаат по знаме. Така почнува тоа. На крај викаш, ова е моја, не е моја држава. Ни една институција со устав, каде им можам ја своето право да го остварувам сега? Кога гледам судија, гледам платеник. Кога гледам, не гледам, фала Бог. Ама кога би гледала телевизија, гледам, како се вика? Странска пропаганда. Ништо нема. Кога гледам политичари, идат на баци рака кај оној морон, уште се плашат. Ја не знам од кого се плашат они. Од албанци? Дека имале пушки, па за 5 дена се организира отпор, бе. Без пушки се организира. Кој мислат они? Овдека, значи, ја и порано реков, шумарот е важен. Ја политички фактори од овие не гледам. Никој нема срце да му се обрати на гласачот. Ја не знам на кого се обраќаат. На граѓаните. Абе, сите сме граѓани. Значи, категоријално да зборим. Значи, они стварно не знаат. На кој идентитет, еве, на која категорија, да речеме, граѓани. Сите македонци не се исти. Некои се крупни капиталисти, некои се муватори, некои... Кому се обраќаш ти? Е на овие. Е, ако е на овие, овие бараат прво заштита на својот живот, на постоење. Јер ја ќе размишлям за странски инвестиции ако сум жива, ако постојам. Ме избришале од сегде, поише не споминјаат во американски медиуми отколку овде човече. И тоа, дури и тоа не го пренесуваат. Поише Хилари Клинтон не збори. Хилари ни направи слава заради неа што ја исмеваат, ги споминјаат македонците и Македонија, па уште оној, како се вика, тој Такер Карлсон, како, пратиле од Fox News репортер у македонската амбасада у Вашингтон да побара мислење. Нормално, вика, честа на Македонија некој да ја брани. Честа, гледаш колко е одбранета, никој ништо не зинува. Имаме Кобајаги Министерство за надворешни работи. Поише работеа да не, нас да не замолчат,
ние бевме опасност, сме им правеле проблеми на нив, пошто секој што ќе дошол странец им викал трни ги овие, трни го Миленко, не и давај на ова старкава да зборува. Не гледаш, они гајле нема. Таму војна се води за слобода на говор, овдека никој не спомнува дека сме под ембарго, под забрана. Под страшен фашизам. Сега, нивно е да не ти даваат, моје е да си отворам канали и да лам. Тоа е. Значи, во окупациони услови не действуваш како во нормални услови. Се реорганизираш и си го тераш понатаму живота. Ти се бориш. Тој што сака да крене бело знаме и иде по линија на помал отпор, всушност на целиот народ му пратил порака. Дечки, не сметајте на мене, ја имам ниска точка на топење. Или што би рекол Геровски... Бабулето не ми стиска. Мало бабуле. Не знам, мало пропусно, не знам. Човече, нормален човек, да му го одзема достоинството, да гледа фамилијата твоја, децата, внуци, баби, дедовци, да гледа како те прават пачавра. Па ќе ти пукне бе нешто однатре и ќе речеш... Добро, која е причината што не реагира најмакедонската партија? Што е, ете, луѓето, што може да собере? Раководството на најмакедонската? Да. Па уште си мислат, уште сакаат да веруваат дека човеков знае шо прај. Види, Мирка, моја мислење. Ја не можам не да кажам. Да сум меѓутоа, моја мислење, и ќе си го кажа моето мислење. Моето мислење е со, не знам каков е прав збор на македонски, ама имаат србите подилазење, нели? Удварање, не добро, знам како. Додворување. Додворување на албанскиот гласач и на странските амбасадори. Било што да направиш на тој план, нема да ти ги донесе тие гласови, од причина што тие си гласаат за нивни интереси и по наредба на нивните поглавици. Добро. Тогаш зошто го правиш тоа? Не, имаш тука една, како да ти кажам, грешка. Ајде. За да увезува бејли контингенти на изборите предходни, а и пред тоа ние знаевме, албанскиот народ е ист као горе-доле као македонскиот. Молчи, не се бори, витка глава пред сила. На два избори, ја пошто многу албанци познавам и комуницирам и ми приоѓаат, се познаваме многу добро, они уважуваат кој ќе видат противник, тоа да знаеш, кој не ги лаже, кој во очи им кажува, ама и кој не ги мрази. И ми кажуваат дека на денот на изборите или пред тоа, организирано, си мигрираат, се наоѓаат изговори со докторско оправдание за да не излезат на гласачки места. Ние ги гледавме, они не веруваат, они се разочарани у своите водства, ти вика само за свои интереси си работа. Добро, ма тоа не значи дека ќе гласат за Никола Груевски. Не, они нема да излагаат, ќе ги надополнат, на Бејли му одговара. Седете и на Али Ахмети му одговара. Тоа го процени. Седете си, ние ќе ги напуниме. Предпоследната своја колумна Сашо Ордановски. Они не излагаат, па и на Косово истото се дешава. Но, не знам дали се сеќаш која почна масовно да младите да одат во Европа. Но, сепак, но со такви пораки кон албанците и кон меѓународните и кон овие од сериозните држави амбасадори, ти го губиш своето гласачко тело. Види, Груевски, мислам дека исто како Зајко во разочарување, дошол до заклучок. Джабе е што бев послушен и исполнував све кон Брисел, што ќе ми каже, петка на рачето не ми ставија. Ме оставаа само да животарам. Може вака, без гласачко тело, ако покажам, он сега као да полага поправен испит пред Брисел. Може ако покажам дека сум доволно исплакнат сега, обезличен, нема да ми требат гласачки. Ке ме постават. Тоа е број едно. Тоа е број едно. А второ е овие избори. Значи, ВМРО
имаше врз ВМРО изборен инженеринг лани во декември, во моменти кога ја владееше ВМРО државата. Значи, која можеше да го командува Министерството за внатрешни работи, да биде активен субјект. Сега е дефанзива. Сега во овој момент, СДСМ, Бејли, амбасадите, албанците, криминалниот фактор, заинтересираните соседи, ниту еден нема да дозволи победа на Никола Груевски Лавровски. Така, значи, ако земеме сите причини да ги, ама без никакви аргументи, да ги разговараме, едното е дека го фатиле врвот на партијата во голем криминал. Тоа не го докажа ни снимки, ни сите други средства што ги имаат. Не Катица Јанева, која е Катица Јанева? Добро да се, не ми ја рачунај. Па тоа ти се алатки на ција. Значи ни алатките. Значи, ќе излезеа на Викиликс, на негде, као што излагаа за други. Такво нешто нема. Ја... Да, ама тука... Овие денови ги размислував. Ударот врз врвот на партијата, конкретно врз Никола Груевски, е всушност лјутината на ција кон Сашо Мијалков, кој без одобрување на ција, на сеприсутната ција, вклучително и во врвот на МВР, не успеа да ги откријат акциите. Ја и порано сум кажала, она акција у Бродец, изведена пред носот на целата агентура во Македонија што действува и на Косово, значи, операција која се подготвувала подолго време во албанска средина, со албанци во МВР и на разни да позиции. Целата операција, јас го гледав тоа видео, од укопување, сардисување на селото со македонски специјалци, со снимање на дневната агенда на тие терористи унутра, од кафе пиење, ритуали и све. Све тоа да се одвива пред семоќна таква организација со дрма по светот. Не може да заборава. Нешто не можат, ја закопа, никој не збореше. 2-3 дена лаеше, ова, како се вика, Теута Арифи, нешто човекот би права, и на нив им беше наредено да ќутат. Уништени. Као добар лош пример. Тоа е едната. После тоа уследија уште неколку. Она у Арачиново кога упадна, кога таа операција послужи да се исчисти целиот потек, општа бежанија беше кон Косово на нелегални престојувачи албанци. Тоа беа све гласачи, кобајаги. Тоа го исчисти. И со диво населје беше закопот. Знаеја, откриена беше операцијата. После диво населје мореше си поднеш остав. Не, диво населје пред да се активира акцијата. Почна притисокот, вртење телефони, политичари, да ги пуштат да избегаат од јатачките гнезда, да не фаќаат, значи... Да не ги брат со странците кои се утапали. Со инструктори внатре, со све. Овие не послуша, падна као жртви 8 полицајци, ја изведоа до крај. Тогаш му рекоа на Зајко, иди таму сега, замешувај. МВР, наместо да издржи, пристана да си ги ревидира оценките на мртвина. Значи, да го заташкаат ова. И тогаш, уствари, падна командата, развалјуј. Знаеш што мислам? Све друго беше само... Ти што викаш на почетокот од ова што елаборираш, што викаш дека нема докази за криминални деяни. Јас сум согласен. Барем не се покажа ништо тоа што вика дека... Големо, нели? Они за милиарди збореа за избе. За вакви глупости... Било какво судење за врвот на ВМРО, ДПМН, вклучително и на Никола Груевски. Било какво судење.
Нема да е судење во врска со правда, неправда. Тоа ќе е политички процес. А добро, сите го знаеме, ние тоа. Тоа ќе е политички процес и одењето во затвор ќе е политички процес. Ама сите го знаеме, меѓутоа. Значи, тука нема тоа беше, не беше два. Или ова, затоа ја викам. Овој документ, ова е сосема друго. Ова е, како да ти речам, немање срце да одиграш до крај, не знаеш, во себе немаш сигурност. Изговор е дека ќе си бил Сирија, изговор е дека ќе те парчат. Оправдување пред... Прво треба да знаеш дека Америка, односно додека е жив, е, гледаш како се бори Барак Обама да не му ја уништат оставината историска. Па ти бил Клинтон ли ќе дозволи? Па како и Тони Блер. Не гледаш, па тоа е проблемот. Он сега ќе дозволи единствената точка светла дека еве го смирил, го дебалканизирал Балканот. Сега ќе го уништи. Па срам до срам им е. Турција пуч направија, не успеа. Овие кај у Египет го дозволија пучот, ама им избега од контрола пучистов. Не бил црпнат. Либија, евеа катастрофа. Сега, сега се они, како да ти кажам, мивка. Го ослободи Афганистан, сега ќе идат пак да го ослободуваат. Ирак го изгубија. Се борат у Сирија, барем прстот од левата нога да им остане за да бидат на преговарачка меса за бијање. Северна Кореја не смеја да пипнат. Видиш ти Судан, го поделија, па сега не, више го извадија и од листа на, оние црна листа за мигранти, сега ќе гледат пак да го спајат, зашто секоја држава што ја растурија, им е негатива за нив. Еве ти, Курдистан ќе го праве, а ги пимпла, а ги го растура Ирак, еве го сега, против се Курдистан да направи држа. Они си играат дрндупки, бе. Кажи ми, ќе запали цигара? А ти ги, ако ги слушаат нашиве политичари, ти кажуваат дека стварно се курсисти. Тоа ми личи мене као на која се распадна Југославија. Ти им викаш пред очи, абе се распадја, еј, се распадја. Перо Гошев, големиот мангу, не се секирајте, нема да дозволиме да се распадне Југославија. Не, да се распадне партијата, пошто нели во СДСМ влада е уверување, Никола Поповски го кажа тоа во своја колумна во Дневник, 98 година. Што ќе ни е држава ако ја растуриме, ако ја изгубиме партијата? Значи, не што ќе ми е партија ако неам држава, него што ќе ми е државата ако партијата не постои? Ете, тоа е и сега. Сега да те прашам. Ја во својата младост и се уште бев навлечен многу на Алан Форд, стрипчињата. И ја, сега ние дојдовме у годините кога веќе не сме Алан Форд, него сме таму на кај број 1, на кај тие една. Така, ама не е лошо да си ги прошиташ, тие са вечни. Број 1 имаше еден магичен тефтер, кај шо вадеше све. А гледам и ти доја со тефтер овде. Па да, ми наликуваш на тоа. Не си запишувам мисли. Има ли нешто од тефтеров се што? Абе, за мој ве гледаш, а твоите обожаватели нова ера. Значи, без порака му излагаш, еве, тоа е главното. На овие избори, главна мана на ВМРО, што ти покажува дека не се имаат они совест, свесни се што направија, ама не ќе да признаат. И ти излага со нај безвезна порака. Нова ера. Нова ера да дојде, ти кажав. Мора да има клучен настан. Изборите сами по себе не се ако нема порака. За да има порака, ти треба да имаш гласачко тело на кое ја испраќаш. Трамп рече, ќе ја направам Америка голема. Да, make great again. И кажа, ја американскиот работник, пази капиталист од реален сектор, единствен има три чисти да спомне работничка класа. Другите не, еве, републиканци, демократи не, граѓани имаат они. Ние со таа шема, јас реков еднаш ке не утепаат кројките од бурда. Тие се учат на курсеви. Джепот стои вака, под овој агол, така ќе го спроведуваш. Се додека не излезеш од тоа, ти си у шема. Шемите, нели и кај нас имаш изненадување од изборни резултати, се сеќаваш? Да, Ивица Боцевски и Влајко. Кога им кажував 120 000 ќе биде разлика,
Не, ке биде среќни. Што вика Влајко и Боце? По стари шеми. Не, шеми, не. Матрица. Погрешни матрици употреба, да. Не, не, точно збор. Па и исто у америчките избори. Погрешни матрици употреба. За Брексит се десили. Ти нонстоп за да фалсификуваш, во Франција мора да ги фалсификуваат изборите за да победи ова копитово таму. Што ке правило Европска Федерација. И тој от многу напреден. Полјаците ке се излегуваат. Сите ке му отидат сега веќе и Варуфакис им предвидува уште 4 години и толку. Максимум некој што даваат е, тие се тем песимисти 10 години. Мораш или ке биде светот изграден од национални држави или држави на суверени народи, а политичарите ке бидат слуги на тие суверени и ке ги спроведуваат нивните интереси, или ке биде, ја викам, обшта калакурница, влегување у фашизам, во кој нема да се знае кој е човека, кој е земјанин, кој е дрво, кој е... Да те прашам на крајов овој емисијава, а не јавувам дека ќе правим уште една до пред самите избори, ќе има уште една емисија со Мирка. Да те прашам, бегањето, политичка проценка, бегањето на ВМРО ДПМН од десница кон центар остава празен простор, политички. Ке се појават. Милинко, нема празни простори. Тоа сега. Многу пати сме кажа, ке минемо емисија, нема празен простор у религија. Не природно е. У политика и така на тоа. Веќе постоечките најразлични опции на овој, она, едно, друго, трето, на бивши полицајци и такви службеници. Што е тоа изумирање? Тоа е ништо. Дегенерација. Може ли да отиде ВМРО, а овде да остане празен простор? Не може. А може ли да отиде... ВМРО да биде без ова раководство? А може ли ВМРО да отиде кон центар, а да ја контролира и десницата? Крај на тоа. Такви... И тоа се ГМО решение. Нема. Вака, човечкиот мозок, многу пати сме кажале, ама не можам да објаснувам овде, бидејќи се работи за наука. Човечкиот мозок размислува под прав агол. Така е дизајниран од дизајнерот. Не може такви интервенции. Значи, не можеш да бидеш ни риба, ни девојка. Не можеш да играш и ваму, и таму, а никаде. Не може. Одгледај го во Алабама сега, ноќеска што се деси, ке ти биде јасно. Не постојат такви хибридни решенија. Јасна порака сака. Јасно дефинирана низ пораката политичката програма. И да нема лажање, јер таа порака ја проверува суверенот на терен. Секој ден. Значи, ти овој пат, пак да бидам најасно, критикава што ја упатуваме сега на политичките субјекти во Македонија и нивното поведение кон суверенот македонскиот народ и сите други што живеат, а се лојални на Република Македонија. За квислинзи не разговарам, не важи ова. Овој пат, ако ја изберат варијантата А, да излезат на избори, да излезат масовно, не за да гласаат затоа што се согласуваат со исплакнатата порака на Никола Груевски, кој нема храброст да го спомне македонскиот народ. Тоа ме чуди, стварно. Добро. Не да гласаат за естаблишментот, туку да гласаат за себе против квислинзите. А тоа значи, ако е избор на ВМРО, нека биде, тоа е привремено. Ке бидат под притисок после изборите од истиот тој народ што ги гласа, да бидат под притисок дека се под такво сомнение, да нема да смеат чекорче да направат без да го прашаат, да го консултираат мислењето на мнозинството. Тоа е едно. Значи, јас не сум за... Или сум за тотален бојкот, за да пропаднат ни ВМРО да не излезе, ни СДСМ да не излезе, бе или да мора сам да ги фалсификува, што нема да му биде, како да ти кажам, за добро на него. Него ќе биде разобличен на општо ниво.
Или да, значи, да бойкотираме скрол, а никој не повика на бойкот. Или кога веќе вака сме неорганизирани, само иницијативно, како само свесни македонци, да излеземе на гласачки места, ќе заокружаме кандидати на ВМРО, на, како се вика таа, еве, на Стефче Јакимовски, има што да заокружиш, овие да не можат да прават, ама масовно ако излеземе, да не може да наполнат кутии и да си играме дрндупки као на прошлите избори. Еден глас, два гласа. Тоа се опциите. Секој со својата совест. ВМРО има, не ги знам, не ги познам, Ситрона, нешто што познам, даде извонредни кандидати. Да кажеме што знам, Кендо, не знам, старите... Ама ја не зборам за... Жика, Борче... Овој... Слушам, у Кавадарци има Кавадарци, добар, у Новаци Мите, има, не знам каде. Новаци, сигурно има добри. Така, значи, саглам. И ма тука е неспорно добра... дека се... Меѓутоа, агендата да на митинзи не се споменува ама тоа е... чекай, македонски чекай. Народ. Така, не се значи, споменува да направиме... македонци. За локални избори, точно, во нормални услови, за локални избори збориш за најдобриот кандидат, ке гласаш за оној што... Да. Живе и го познава тоа население. Но овде ка водачот на таа партија рече дека ние одиме на референдум. Референдум е повеќе од избори. Односно, кажуваме што зашто... мислиме за окупаторот за тој и за референдум кислизите. Не се користи зборот македонски народ. Мене ме прашуваш. Македонци. Зошто? Мене ли ме прашуваш? Од кога... Па ти кога... даде одговор. Рече дека ќе идале у центар, ке станале граѓани. Кој изде од кога не сме чуле она дека... Не знам, точка таа и таа од договор, програмата проширена надградена, дека нема да дојде до промена на име, односно ќе биде... Програмата се... за новата ера ја соопшти во своја колумна Влахов Мицов. У 10, колку беше точки, сите. Само што ја прво ќе го ставев избори за Уставотворно собрание. Мора да се направи... Добра, ма тоа не е програмата за новата ера. Тоа е програмата за новата ера на Влахов, Мицов или на нас. Ама не, или ама, не овде. Ама добро, ама сега види, значи политичарот денеска е, утре ќе си оди у пензија или ќе си менја професија. Сите, фала Богу, имаат и резерва. Значи, не збориме ние за тоа. Ние збориме сега избори измеѓу Змија и Магаре. Значи, сега се одлучува, сега можда не е соодветна ова, споредбава, но јас сакам ти... сега, купувам време... Ма знаеш, у која ситуација сме биркани? Вака, го оставам теренот под владение, еве, на македонското мнозинство. Со кандидатите на ВМРО. Тоа е одлично за моментално. Значи, ние сега треба да бидеме политички пописмени од овие што ни се водачи. Значи, со тоа обезбедуваме за кратко да не може овој да ми цапнува окупаторов со овие квислинзиве и секакви, да не ги изборам, осливени, накалемени. Значи, која теренот го владеа, можам да организирам на тој терен нови избори, облици на протести, на отпори, на све. А му праќаш порака и преку ваков настап наш на естаблишментот на таа партија, да се скурдепса последна минута им е, јер после тоа, каква средна опција, какво... тие изгубиле идентитет, можат да одат во трансгендери, кај сакаат као средна. Знаеш како ми личи ова, како оној Црногорецот, дедото, мене се стрелјали. Они мислат така ќе им биде. На тој виц почне да ми личи. Тоа одавна личи, затоа ти викам. Мудроста на народот е феноменална. Кога ќе почнеш да си бараш изговори, мене ми личат на Стојан Андов, што цел живот праеше тоа што праеше, све вака во полза на Македонија и на крај ти вика, а може ли во епитафо да ми пишува дека мене ме стрела? Не бе пријател. 2008 година на, со цел памет на народот му се обрати у фокус, да сме си го, че си го смениме малко името, ништо не боли. Да, и ќе дојат не знам колку... И 270.000 македонци утре ќе се запослат Грција. Во Грција.
Па, сем Вакнин уште и го доработуваше тоа дека кои професии ќе се барале од водоинсталатери до не знам што, што им требало на грците. По 8 дена, рок на Грција со должничката криза, милиарда долари, не, како се вика, 1000 милиарда долари им е долгот, уште 300-400 години не можат, они каматата ја платјаат затезна, сега и тоа им покланјаат им инстура, не може да се кренеш. Толку се политичарите во Македонија, толку се. И култниот Никола Поповски, министер на надворешни работи од естаблишментот на ВМРО ДПМ, со цел памет, кај тебе у емисија ни каже, која ви е политиката бе, надворешна за Македонија? Вие, знаете, ние одлуки, како ги носите одлуките? Ги следиме одлуките на сериозни држави. Таква ли поделба ги напред? Тука, у сред студија. Не можев да се соземам. Сега испадна дека сите републики, сите држави сериозни биле банана републики, вклучително и Америка. Управувани од тајни служби, од deep state, што ги викаат, од центри на моќ, конгломерати, и не може да се очисти човештвото од... А сериозната држава како Америка ги должи сите можни пари на несериозната Кина. Да. И сега се чудат, се закануваат. Фино, значи, многу ми се свиѓа одговорот на Лавров. Вие знаете ли кога се закануваат? Знаете ли која е Северна Кореја? Прво, ние сме под обсесија на приказни. Ние уште сме заробеници, веруваме у легенди. Не знаат кој е. Прво не знае нашиот другар Чилиманов, кој тврдеше дека Америка ја ослободила Кореја, не знае дека е поделена, окупирана територија на еден народ кој, пази, технолошки, иако имал големи судири со Кина, кинеск, технолошки бил на толку високо ниво, да речеме Катјушата, што мисла дека е измислила Руси или не знам кој, Катјушата е измислена 1304 година од корејски научник. Значи, писмен, способен и со нагласено чувство за заедница. А како се уредувале робови, господари, класи, тоа е една работа. Но такво е чувството за заедничество, кога да гледаш мравки. И ово им дава изјава, бе вика, луди сте вие, ако мислите дека сте исплашиле некој, таму народот е спремен да јаде стакло, нема да се предаде. Второ, тие не се спремни, не се неспремни, изградиле под земја, длабоко, такви склоништа, такви коридори, па да, со такви складишта за храна, за све, да вика, овој, како се вика, кинески, севернокорејскиот министер, и неговиот руски колега кој студирал во Пјонгјанг, кој живеел таму, е вика, тие има таква самосвест. Не е тоа режим, него самосвест дека се бранат за обстојување, не само за себе, него и за своите роднини во Јужна Кореја. Ако тие биле слаби и никакви... Од 47 година почнале да градат. Нивната ракета, ракети што се прелетуваат пред преку Јапонија како воз на железничка станица ќе беа срушени и од американците. Меѓутоа никој не ги руши, оти се имаат страф. Каква силиконска. Абе вака. Ние кога верувам, ние како Боријан Јовановски, така не учеа нас толку знаеме. Не се ни трудиш да откриеш нешто, да излезеш од приказната и пропагандата што ти ја шира, за на крај ти сам ќе почнеш да се осеќаш глупо кога гледаш дека не иде така. Нели твојот гостинов дека од Швајцарија или кој беше? Аа, кој рече? Се вратил од Иран, шокиран. Да, да. Од универзитети, библиотеки, образование, висока култура. Па шокиран е затоа што ние само представите. Па ја така се вратив шокиран од Белорусија. Е. Не сум видел почиста држава, поорганизирана. Значи, нема невработено. У Северна Кореја нема невработено. Не, ја не сум знаела, сега дознавам дека Северна Кореја има моделот на Кина го следи и има приватен сектор.
Никој нас не ни кажува тоа. Дека селските стопанства се организирани како приватни, дека имаш фирма, дека можеш... Никој, он ти покажува тоа што сака. Добро, тоа е логично. Е, не е логично, тоа е. Логично како така, пропаганда збор. Тоа е, кога ти гледаш имагинарно, како од CNN што ги гледаме у студио, како ги снимаат и мислиш дека е на ратишта, у ствари си снимаат филмче, а затоа Холивуд застанува за такви проекти. Зато што ние, фактички, како застава филм приказуе, ти даваат пропаганда, ти ја примаш преку телевизија, преку медиуми, политичарите ти ја сервираат како единствена опција и ти фактички немаш реална представа за својот живот. Да констатираме на крај, дали си согласен со мене? Ние у овој момент Македонија не е функционална држава. Државата не постои. Па вака се ја под окупација држава функционална ли е? Не. Зато го носиме ова. Ме бранили некој. Јас сум концлогор. Дали сакат сапун да не варат? Или да не експлоатираат како кокошки, како бројлери, да не колат кој ќе ни дојде времето? Не знам, еве, гледаш, ќе не заменуваат со свој народ. Кога значи, нема не... да им чини некој нов робски свет ке си не познаваме донозе. Субјект, односно организација, односно државен апарат кој функционира во овој момент државно. Се е под ти познаваш, констатираш или ме прашуваш? Те прашу. Нема. Нема. Има ли? Нема. Ја мислам дека нема. Готово е тоа. На локално ниво, нели, тоа што функционира по инерција, институциите се гледаш какви. Ја, колку што разбрав, на годишни одмори си се замориле од работат. Не се учени тие да работат. Министерот за надворешни рече дека ќе фати на шарм грците. Па шармантене. Много шармантене. Ке се напупи и ке вози мишко. Ќе не, биде... неуставниот и нелегитимен премиер објави дека збори течно српски и англиски. Еј, тоа види. Тоа се одушевив, не знам, рикав дома. Мислам, многу забавно е. Ако е страшно, знам дека ќе се бориме, знам дека овие ќе рикнат. Сами по себе. Но ти да го видиш, човекот со говорот, они видиш дека као основно по шаблон им ги пишуваат. Темите што се расправаат. Глобално затоплување, екологијата, да, држме мајко. Северна Кореја. Мора да спомне, он по-домашно. Види бе да плачеш за Советскиот сојуз. Па ние да сакавме Советски сојуз да бевме, Тито немаше да му вика не на Сталин. Некој да ми го... Па ние у Македонија не дозволивме ни Црвена армија да ни влезе да не ослободуваме. Сведеш, победници чисти во војна против фашизмот у живите 4-5 држави европски кои не прифатија фашизам и квизли, него дигнаа пушка на рамо. Луѓето кој добија како награда, не зашо не сакаа, дури и Европа мораше да заќути, барем да се формира на едниот дел македонска држава. Па ние сме подписници, бе, на актот со кој се основани Обединети нации. Подписник е Македонија од Југославија. Министер Чучков. 100 пати сум го кажала. Со овие 5 членки, на постојани членки на Совет за безбедност као воени победници, во кои Франција со 270 партизани вкупно илегалци учествуваше, Македонија е шестата таму, која ги направи правилата во кои се загарантирани темелните акти, нели, на Обединети нации, дека секој човек се раѓа слободен. Самоопределување, слобода. Тие беа во Асномскиот устав. Асномскиот устав, 12 интелектуалци на чело со Ченто го напишаа, меѓу другите и Киро Григоров. Копија е на Американскиот устав. Првиот аманман, вториот аман, све, да го земеш, да го читаш, тука се и линденците, тие беа одушевени од Американската револуција. Значи, ти си ги имал сите алатки за да се
развиваш. Случајно ли беше Европската уставна комисија на чело со Бадентер, што Македонија ја стави на прво место и Словенија на второ, дека единствени ги исполнуваат услови за држави. И тоа не си го профермавме. Зошто? Зошто почнавме, како да ти кажам, луѓе со слаби бабулиња, курсисти, лакоми за пари, за моќ, недостојници, почнавме да ги издигаме во политичка класа и да им ги предаваме нашите судбини во нивни раце, без да прашуваме. И еве, до тука дотеравме. Експлозијата ќе се деси во моментот што овој што шармира таму, ќе реши, еве, сега влеговме во НАТО, ќутете си. Тоа значи веќе е окупација, веќе у Шпанија. Ај сега ја чекам да видам Каталонија што ќе напри, па да видиме исходот каков ќе биде и во остатокот од Европа. Мирка, ти благодарам за гостувањето во оваа прва од двете емисии кои ги планираме. Тефтерот ќе го надополнеш во меѓувреме. Ма зашто јас среш од тефтерот ти кажав само? Нема во меѓувреме, пак да, нели, ќе има други настапи. Па ќе има сигурно. Ти благодарам уште еднаш. Остануваме вака бележени како евреите во... Е, ова ќе му ја послушам порака на Груевски. Која? До народов, до граѓаните и пријателите. Со крената глава и без страв да гласа, ако сака да заврши помрачувањето. Тоа ќе го послушаш? Ќе го послушам. Као ти, као граѓанка? Без наочари. Ќе гледам помрачување во кој ќе стане сонце. Ти благодарам уште еднаш за гостувањето во емисијата. Тоа беше мојата емисија со Мирка Велиновска. Ви благодарам на вниманието. Гледајте ме следниот викенд. Пријатно и се здравје.